Две куќи изградени во 19-тиот век во познатото штипско маало Исар добија нови фасади. Станува збор за објект од старата градска архитектура, граден на традиционален начин во бондрук конструкција. Ова е четвртата фаза во Штип, која е реставрирана и конзервирана преку владиниот проект за обнова на староградската архитектура, споменици на културата во Македонија. Средства се издвоени 1.400.000 денари за обнова на оваа фасада. Станува збор за староградска фасада, која што е карактеристична за Штип. За оваа година во рамките на овој проект предвидена е изработка на проекти за обнова на фасадите на уште два објекти во Штип. При денешната посета, министерката се осврна и на проектот за реконструкција и обнова на театарските куќи во државата. Можност да го отвориме објектот на Македонската филхармонија на 21 мај. Се планира да се заврши целосната реконструкција на Албанскиот театар и театарот во Струмица. Министерката за култура денес во Штип ја посети традиционалната изложба „Шарено велигденско јајце“ во организација на Домот на културата „Ацо Шопов“, која годинава се одржува по седми пат.